Иван Јорданов, Иван Гоцевски и Дејан Владев се најголемите победници на вчерашните локални избори во источниот регион. Јорданов во Штип освои 16.514, Иван Гоцевски во Делчево 5187 и Дејан Владев во Свети Николе 4401 глас. Во Берово, Петар Ружински, исто така од ВМРО-ДПМНЕ, имаше голема победа над Илија Рунтевски од СДСМ, бидејќи Ружински освои 3628, а Рунтевски само 2112 гласови. Во Пехчево, втор мандат со 1284 гласови, повторно освои Александар Китански, кој за противник го имаше Златко Николовски од СДСМ, за кого гласаа 972 гласачи. Во Карбинци втор мандат потврди Виктор Паунов со 1376, наспроти Љубица Соколовска со 526 гласови. Онака како и што се очекуваше, втор круг ќе има во Кочани, кое беше најкритичното политичко место за сите партии и кандидати. Таму дури шестмина конкурираа за прв човек на градот, но трката во вториот круг ја продолжуваат Влатко Грозданов од ВМРО-ДПМНЕ, кој освои 5641 глас, и независниот Венко Крстески со 3394 освоени гласови. Изборна неизвесност и во втор круг претстои и во Пробиштип, каде има мртва трка помеѓу Тони Тоневски од ВМРО-ДПМНЕ, кој со себе има 3687, а неговиот противник од СДСМ Драган Анастасов Ладиш 3657 гласови. Втора шанса ќе се бара и во Чешиново Облешево, каде Јорданче Костадинов од ВМРО-ДПМНЕ има 1358, а Горанчо Крстев 1331 глас. Разликата е само 27 гласа, што најавува драматична политичка борба. Идентичен, неизвесен расплет се очекува и во Зрновци, каде Борчо Коцев има 644, а Ванчо Митев 588 гласа. Во Виница на Митко Костадиновски од ВМРО-ДПМНЕ му недостасуваа само 18 гласа за победа во првиот круг, бидејќи од 8065 излезени, тој освои 4015. До него е Гоце Милевски од СДСМ со 3273 гласа. Неизвесност од прв степен ќе има и во Македонска Каменица, каде Димчо Атанасовски од ВМРО-ДПМНЕ собра 1226 гласа, а Соња Стаменкова од СДСМ 981 глас.